Жртвите на ваков вид на криминал, делото имаат можност да го пријават во Министерството за внатрешни работи со лично присуство во полициска станица, во одсеците за компјутерски криминал при секторите за внатрешни работи, секторот за компјутерски криминал или преку официјалниот имејл cybercrime@moj.gov.mk или на онлайн платформата Црвено копче на веб страната на МВР. Во врска со онлайн закани и измами, доколку се во можност, пријавителите потребно е да обезбедат и принт скрин од заканите, измамите или соодветен URL линк од некоја јавна објава на социјални мрежи која содржи закана.